Хаџиевски, кажете ни што оваа промена ќе донесе како промена во играта на вашиот тим и во формацијата? Па, овај, се пожали пред да почне второто полувреме Мирко Спасевски на повредата, заради која отсуствуваше подолго време. И затоа го променивме со Евтимов. Евтимов е брз, здрав и мислам дека ќе донесе доста свежина во играта. Благодарам. Костовски, повелете. Еве и првата акција, Милошевски, шанса за Вардар, останува 0:0, а гледате, драги гледачи, сигурно и сега нашата екипа реализаторска и техничка ќе ни покаже како изгледа делот на стоењето зад голот на Петар Милошевски. Симпатизерите на Вардар сакаат оние најмладите да не посетат како тоа изгледа на оние големи натпревари што се играат широм Европа во рамките на финалните натпревари на Купот на европските шампиони, на Купот на победниците на куповите, на Купот на УЕФА. Иако на некој начин беше договорено тие тоа да го направат за време на полувремето, изгледа имаа некој мини транзистор, портабл, па гледаат дека камерите на нашата телевизија не беа вклучени овде на градскиот стадион за време на полувремето, па сакаа ова да го направат во директен пренос, на некој начин да ве поздрават, драги гледачи, и вас. Верувам дека тоа е она договореното, она дозволеното, она што на некој начин го зголемува амбиентот на вакви средби, од кои сите очекуваме да бидат навистина празници за фудбалот.